Добродојдовте во временска прогноза на телевизија Телма. Во текот на утрешниот ден, во првата половина од денот, ќе имаме претежно стабилна временска состојба, сончево време со мала до умерена локална облачност. Во втората половина од денот, на места зголемување на облачноста, а локално оваа облачност ќе биде проследена и со краткотраен пороен дожд. Во текот на денот нема да имаме некоја особена промена на дневната температура, а утринската температура ќе биде за некој степен повисока во однос на изминатите денови, бидејќи ќе имаме наоблачување уште во раните утрински часови. Скопје сутринска температура од 13 степени, дневна прогнозирана температура до 30 степени, во Скопската Котина во втората половина од денот со повремени локални врнежи од дожд. Куманово 29 степени, во Велес 31 степен, Гостивар 28, Маврово дневна прогнозирана температура до 24 степен. Во Крушево дневна температура до 25 степени, Прилеп 29 степени, Битола 30, во Христо-Преспанскиот регион дневна прогнозирана температура која ќе биде околу 27 степен. И во југоисточниот дел од земјата, особено во втората половина од денот со зголемена облачност, во Гевгелија Дојран 33 степени, во Кавадарци Струмица 31, Радовиш наутро сутринска температура од 13 степени, дневна прогнозирана температура до 30 степен. Во Берово наутро 9 степени над нулата, дневната температура таму до 27 степени, во Берово во попладневните часови нестабилно со пороен дожд и појава на грмотевици, Крива Паланка 29 степени, Свети Николе 31, во Виница дневна температура околу 30 степен. И во сабота не очекува слична временска состојба, односно во поголемиот дел од земјата ќе се задржи претежно сончево и стабилно, ќе имаме мала до умерена локална облачност, а во попладневните часови ќе имаме услови за изолирана појава на краткотрајна локална нестабилност. Дневната температура ќе забележи благо опаѓање и ќе се движи во интервал од 26 до 32 степени. И во недела претежно стабилна временска состојба, сепак и во недела не е исклучена можноста на места да имаме изолирана појава на краткотрајен локален пороен дожд. Дневна температура во недела во интервал од 27 до 32 степени. Во понеделник не очекува стабилна временска состојба, дневна температура која ќе биде во интервал од 28 до 33 степени. Останете понатаму со Телма и пријатно.